Добар ден, ученици! Добро дојдовте во ученица. Јас сум Ана Дионисиева, наставник по предметот иновации во 9-то одделение во Основното училиште Аврам Писевски Карпуш од Скопје. Што ќе учиме на овој час? На овој час ќе учиме за финансии и финансирање и ќе се запознаеме со елементите на буџетирање. Финансиите изразот потекнува од латинскиот збор финантио, што значи рок на плат. Денес зборот финансии се употребува во двојно значење, и тоа како парични работи на физичките и правните лица, како активност на државата за собирање, управување и располагање со парични средства. Финансирањето представува и обезбедување на парични средства за одредена намена. Основни финансиски поими се приходи, расходи, добивка и фиксни и варијабилни трошоци. Прво ќе почнеме со приходите. Приходот се добива кога се помножи купната количина на продадени производи со цената на производ. Купниот приход може да се дефинира како вкупната сума на пари што стопанската организација ја остварува во деловниот процес за определено време. Тука доаѓаат и трошоците, кои што представуваат вредносен или паричен израз на потрошените елементи на производството. Во секој бизнис има два вида на трошоци: директни трошоци или фиксни трошоци, индиректни трошоци или варијабилни трошоци. Фиксните трошоци и варијабилните трошоци ги даваат купните трошоци. Основната поделба на трошоци. Подетално ќе ги објасниме во овој слайд фиксните и варијабилните трошоци. Фиксните трошоци се долгорочни трошоци, вообичаено во вкупниот износ и остануваат исти, независно од обемот на производството. Не се менуваат при промена на обемот на производството. Не зависат од мали промени во однос на големината на линијата на производството или интензитетот на производството. Пример за такви фиксни трошоци се трошоците за амортизација, наемнина на простор или кирија, телефонските трошоци, платите на вработените, каматата и слично. Варијабилните трошоци или променливите трошоци, чија што големина зависи од обемот на производството, односно тоа се трошоци што се менуваат со менување на активноста на бизнис. Таков пример се суровините и материјалите, енергијата, транспортот и слично. Кога од вкупните трошоци ги земеме фиксните трошоци, ќе ги добиеме на крајот варијабилните трошоци. Покрај фиксни и варијабилни трошоци постојат и деловни и режиски трошоци, кои се во врска со функцијата на производството, пример трошоци на продажба, трошоци на разни набавки, организирање, потоа платите на директорот, другите менаџери и сите вработени кои не се директно поврзани со производството, но и како и заеднички трошоци: струја, грење, осветлување, чистење и слично. Буџетот и буџетирањето. Наједноставно кажано, буџетот представува план како вие ќе ги потрошите парите кои ги имате заработено од вашиот бизнис. Всушност, буџетот представува квантитативен исказ, број или вредност во пари на приходите и трошоците кои се планираат во иднина. Едноставно, преку процесот на буџетирање, ние ќе испланираме колку пари ќе ни требаат за потрошен материјал или репроматеријал, колку вработени ќе ни требаат и колку ќе потрошиме на рекламирање на плати и така натаму. Буџетирањето се прави со цел да не се дојде во состојба да се нема пари на нашата сметка. Подготовката на буџетот, како што е презентирано во табелата во следниот слајд, ние многу полесно ќе знаеме колку пари имаме на располагање за трошење. Ова е пример на буџет на трошоци. Имаме трошоци кои што се фиксни, варијабилни трошоци, количината, цената во денари, купно во денари и остатокот од планираниот приход од 100 денари. Приходите, расходите и добивката се многу важни финансиски поими. Тоа значи дека секој бизнис генерира продажба со што влегуваат пари во предпријатието. Предпријатието продава производи или услуги во замена на пари. Секој вид на влезови на пари реализирани од продажба во определен временски период се нарекува приход. Во оваа табела е прикажан пример на приходи за една компанија на месечно ниво. Расходите се вкупните трошоци кои компанијата ги прави во определен временски период. Пример за расходи на месечно ниво
одреден период, значи јануари, февруари, март и април, имаме износ на расходи. Сега во овој слајд ќе се запознаеме со профитот, добивката, односно користа. Тоа е финансиска добивка, заработка изразена во пари, остаток по одбивањето на сите трошоци за производство. Разликата од приходот и расходот ќе представува добивката. За домашна задача ќе изработите буџет за бизнисот кој што го развивате преку предметот иновации, користејќи го понудениот формат или шемата. Имате месечен буџет за приходи, фиксни трошоци и варијабилни трошоци. Збирот од фиксните и варијабилните трошоци ќе биде скупен број на трошоци. На крајот ви благодарам на вниманието.